Господин Заев, почитуван претседател на Управниот одбор на ЕВН Македонија, господин Штефан Питер, многу драг колега господин Нуредини, почитуван градоначалник, претставници на медиумите. За мене стварно е голема чест и задоволство да имам прилика денеска да присуствувам на завршниот процес што се однесува до изградба на првата фотонапонска централна во приватно земјиште, имајќи во предвид дека не помина ни две години од кога почнавме да работиме многу напорно заедно и со претседателот на владата во делот на трансформацијата во енергетскиот сектор во нашата држава. Ако се навратиме наназад, ќе приметиме дека усвоивме нов закон за енергетика, усвоивме закон за енергетска ефикасност, каде што се транспонирани речиси сите директиви од Европската Унија, се со цел да ги поттикнеме токму ваквите инвестиции. Имавме успешен спроведен тендер, каде што учествува стотици компании, а веќе имаме и изградба на првата фотонапонска централа, денеска тука во општина Неготино од страна на ЕВН Македонија. Сакам да ја известам јавноста дека во наредниот период, во наредните 6 месеци, ќе бидат изградени над 23 фотонапонски централи и во приватно земјиште, и во државно земјиште со капацитет над 60 мегавати. Ова покажува дека во изминатите 20 години во Северна Македонија имаше изградено не повеќе од 20 мегавати. Само за две години, согласно новите политики на оваа влада, успеавме да направиме фотонапонски централи од 60 мегавати само од страна на јавните повици кои ги спроведуваше Министерството за економија. Дополнително на тоа, во финална фаза е изградбата на слична фотонапонска централа во Осломеј. Исто така, при крај е процедурата за фотонапонската централа во Битола, а секако дека и преку јавно-приватно партнерство ќе изградиме 100 мегавати и во стариот рудник на Осломеј. Министерството за економија секогаш ќе биде партнер на сериозни инвеститори, како што е ЕВН Македонија, кои во рекордно време успеа да ја изградат оваа инвестиција во нашата држава, која секако дека ќе придонесе во заштита на животната средина, но истовремено ќе придонесе и во зголемување на инсталираната моќ што се однесува на електрична на нашата држава. Нашата стратегија е дека во овој мандат да изградиме речиси 400 мегавати фотонапонски централи во нашата држава, која ќе ја намалува зависноста на нашата држава што се однесува до увоз на електрична енергија, а со тоа секако дека ќе ги зголемиме и капацитетите во нашата држава, каде што ќе се трансформира во зелена енергија. Ви благодарам уште еднаш, ви сакам успех на ЕВН Македонија и би сакал да ги поттикнам уште повеќе да инвестираат во нашата држава во вакви многу успешни инвестиции. Благодарам.